Јане Миланов поднесе оставка на функцијата претседател на Штипскиот совет на денешната онлајн седница на Советот на општината. Оставката е во делот на политичко-правниот маневар кој локалното раководство го реализира откако мандатарот Зоран Заев Благој Бочварски го предложи за нов министер на ресортот транспорт и врски. На нова седница за нов претседавач е избрана Маријана Рогожарска, а веќе од утре Миланов треба да биде назначен за заменик на Бочварски. Доколку сѐ биде како што треба, утре ќе го назначам Јане Миланов за заменик на градоначалникот, а неговиот потпис активен ќе биде веднаш по мојот избор за министер. Кратко ни соопшти Бочварски. Заминувањето на Бочварски во транспорт и врски го отвара и прашањето на завршување на почнатите, но и предвидените проекти кои и граѓаните и опозицијата будно ги следат. Сите проекти ќе бидат завршени според утврдената динамика и ниту еден не доаѓа во прашање. Новите работни обврски за мене се предизвик, но во ниту еден момент Штип нема да биде запоставен. Напротив. Рече денес Бочварски.